Христос се роди. Вчера го читаме посланието на нашиот архиепископ главар на Македонска православна црква, господин Стефан, во кој што посебно акцентира на оние делови кои што треба ова рождество и секој рождество Христос да ги донесе. А тоа е мир во себе, мир со тие околу тебе, најблиските, мир со сите твои сожители и мир со сиот свет. Така дојде Христос за да навести со ангелската песна слава на Бога од височините, а на земјата мир и меѓу луѓето добра волја. Дали има нешто посуштествено тоа, еден човечки живот кој што стреми кон спасение преку ова ангелска песна која што содржана во Евангелието. Други акценти од посланието на нашиот архиепископ исто така беа дека толку злобата навлегла што животот станал толку во очите на некои луѓе, ако може така да се начнат безвреден, што ги користат туѓите животи да докажат својата идеологија политичка или религиозна. Тоа е преголемо зло, секој да си зема за право во името на било кој Бог, па и ние во нашиот, за било која причина, па и за ерес, да земеме некого да му го земе животот, кој што никого и не му го дало се самиот Господ. Затоа, тие што за жал треба повеќе ова да го слушаат, посланието на нашиот архиепископ, но и нашите проповеди овде, тие мирот го сваќаат кога сите ќе мислат исто како нив и сите ќе се однесуваат исто како нив и сите без никаков исклучок ќе му повладуваат на тој Бог кој што не трпи милост, кој што нема кај него проштевање, туку само починување до земјата и никаква радост од тоа постоење. Обични слуги и робови, ние сме робови Господови, со сета слобода што ни даде, бидејќи сме боголики и од Бога обдарени со неговиот образ и подобие. Затоа сме сите единствени по карактер и по личност, затоа и сите имаме свој пат на пронаѓањето на спасението, иако е тој зацртан и во Евангелието, и во преданието, но сепак нашите детали од тој пат се секако различни. Битна е суштината дека е таа, целта е обожувањето и одење кон целта. И затоа, бидејќи паднавме од тој пат, бидејќи ниеден пророк потоа не успеа да го извади човештвото од таквиот грев, затоа и дојде Синот Божи да се воплоти од Светиот Дух и Марија Дева, како Бог и Син Божи да стане човек, па на неговата најчиста богочовечка природа да ги прими сите вековни и довековни прегрешени и гревови. И затоа преку него и преку неговото свето воскресение се спасуваме, преку нашата негова починетост, но и љубов интерактивна со него, бидејќи без таа љубов на Бога кон нас и нашата кон него, ние само ќе бидеме исто така едни послушни слуги на еден деспот кој што од згора стои и не плаши постојано, а таков не е оној кој што заради љубов својот син го испрати да се воплоти во тело, од љубов го даде на жртвување, на распетие и на крст. Нека им е слава на Бог Света Тројца, на Отецот, Синот и Светиот Дух и на денот кога Христос, втората ипостас, втората Господ Божја се воплоти во пештера во Витлем, во едно место каде што ете не бидна најмало во Јудеја, зашто тука ќе се роди оној кој што ќе ги спаси нашите души. Христос се роди, Христос се роди, Христос се роди. Денешниот ден се спомнува и за секој учесник кој што бил во овој голем настан, затоа и денот се нарекува Соборна Пресвета Богородица, бидејќи таа од скромна жена стана најчиста Богомајка на сите времиња. И неа да се молиме Пресвета Богородица спаси не. Амин и за многу години да сте живи здрави. Амин.